ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ денес во дуел за економијата. За ВМРО-ДПМНЕ виновни се СДС и демографската рецесија која е факт. За СДСМ власта предводена од ДПМНЕ единствениот виновник за рецесијата и економијата која е според нив во колапс. Почитувани, демографската рецесија е факт. Работиме на економските мерки, но потребна е целосна промена на сваќањата. Македонија се соочува со невидена демографска криза. Последната деценија наталитетот опаѓа, морталитетот расте. Поедноставно кажано, Македонија тивко исчезнува. Тенденцијата повеќе од деценија е запрепастувачка. И не да се седи на страна како СДС, не знаејќи и не сакајќи да се реши проблемот. Економијата опаѓаше, граѓаните живееа со 150 денари на ден. Народот беше доведен до питачки стап, а иселувањето ниту се намали, ниту пак имаа решение за истото. Единствено што решија и се залагаа беше корупцијата. ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски ја туркаат државата во економски хаос. Инфлацијата вртоглаво расте, животот станува се поскап, стандардот на граѓаните од ден во ден се влошува. Македонија се наоѓа во нов, длабок бран на економска нестабилност. Последните податоци за раст на инфлацијата на годишно ниво од 4,5% се резултат на погрешните економски политики на владата, што ги плаќаат граѓаните. Во секој сектор статистиката бележи раст.